Минимална плата во Македонија. Се живее или се преживува. Дури 110.000 работници од први до први живеат со сегашниот минималец од 15.194 денари. Преговорите за зголемување на минималната плата на релација синдикат, власт, работодавачи стартуваат во понеделник. Сите велат, треба да се зголеми, но прашањето е дали тоа може да го издржи бизнис секторот. Граѓаните су истав. Месецот не може да се преживее со 246 евра во услови кога има ценовен раст, поскапуваат горивата, струјата и парното. Треба ли да порасне минималната плата на 18.000? Треба, не, без остаток, мислам, нека треба. Скромно се живее и треба малку да се подигне овај стандардот. Премо ова вака како што е скапо, треба да се покачи. Може ли да се живее пристојно со минимална плата од 15? Никако, никако. Многу е скапо, ниски пензии, ниски плати, но не, тешко. И луѓето со ова сиромаштија треба да бидат малку обезбедени. Може ли пристојно да се живее со една минимална плата со оглед на сите поскапувања? Може за 10 дена. Не може пристојно, со минимална да преживееш само. Сојузот на синдикати во понеделник на преговори со владата. Обстојуваат на ставот дека минималната плата треба да се зголеми за најмалку 3000 денари. Сојузот на синдикати бара веднаш покачување на минималната плата на 18.000 денари. Веќе е формиран главниот штрајкувачки одбор, па во зависност од тоа како ќе течат преговорите со владата идната недела, тие ќе знаат дали и каде ќе го изразат своето работничко незадоволство преку штрајк. Ќе може ли бизнис секторот пак да го издржи зголемувањето на минималецот кое ќе се регулира законски како обврска? Проценките велат дека најзагрозени ќе бидат работниците од ранливите трудоинтензивни дејности, занаечиите, самовработените и малите бизниси. Повторно се отвора прашањето дали зголемените трошоци ќе ги принудат дел од фирмите да отпуштаат работници. Некои бизниси има шанси да затворат, некои бизниси има шанси да продолжат нерегистрирано, а има шанси и некои од работниците да бидат отпуштени, па повторно да останат на работа и повторно на црно да се зима плата, плико и така натаму. Од друга страна, пак истражувањето на економистите Бранимир Јовановик, Виктор Стојковски и Драган Тевдовски, посветено на минималната плата во земјава, покажува дека и предходно, кога се зголемувала минималната плата, немало отпуштања и затворање на фирми. Фирмите кои биле повеќе погодени од покачувањата на минималната плата немале поголемо намалување на бројот на вработени од другите фирми, односно минималната плата не довела до отпуштање на работници. Доколку се зголеми минималецот, државата мора да најде начин да им помогне на најзасегнатите фирми со субвенции, бидејќи нивните трошоци за повисок минималец се зголемуваат, вели Бошков. Не можат баш сите да ја постигнат минималната плата на 18.000 денари. Тоа е нето износ 18.000 денари, во бруто износ ќе изнесува многу повеќе и тој трошок не е баш само 3.000 денари плюс социјални придонеси. Во 2012 година првпат се воведе минималната плата во земјава во висина од 8.050 денари. Според сегашниот износ на бруто минимална плата, Македонија е на петото најниско ниво во цела Европа. Понизок минималец од нашава земја има во Албанија, Црна Гора, Бугарија и Турција.